На презентацијата, одржана во општинската сала во Чешиново, беа присутни 18 земјоделци од регионот. На оваа средба беше објаснета целата процедура при осигурувањето на земјоделските посеви, со особен акцент на поддршката од Владата на Република Македонија со 60% од трошоците при осигурување, при што беше понудена целосна поддршка од Агенцијата за развој на земјоделството. Земјоделците пројавија интерес за осигурување, при што најмногу поставувани прашања беа од оние од кои ризици се осигуруваат посевите и дали е опфатено и поплавувањето кое е настанато од човечки фактор, како на пример излевање на каналите за наводнување кои се под контрола на водостопанските претпријатија. Оваа средба беше искористена за промоција и отворање на дисперзираната канцеларија во Чешиново Облешево и за информирање на земјоделците за актуелниот повик од Програмата за рурален развој.